Високите награди ги мотивираа композиторите. Рекорден број песни конкурираат за годинешново издание на Фестивалот на забавни мелодии Макфест. Ако во просек досега се пријавуваа по четири-пет композиции, годинава на конкурсот пристигнаа дури 84. Значи, ги оценува две жури комисии, поделени по осум членови, значи вкупно 16 членови. Има различни, значи, профили на луѓе кои се влегуваат тука, луѓе од музички редакции, на радио и телевизии, луѓе кои што се инволвирани во музиката целиот живот, од нашиот факултет, од средните музички училишта и така натаму. Комисијата денес одбра 30 композиции кои ќе бидат изведени на Макфест. Како беше направена селекцијата? Постои бодовен систем со кој што се оценуваат сите песни, со што се прави просек и понатаму се разбира директорот на фестивалот и неговиот тим ќе проценат кој од нив има соодветниот број на бодови за да влезе на листата на 30 композиции за Макфест 2014. Песните се од најразлични жанрови, а премиерно ќе бидат изведени во првата половина на јуни, за кога е закажано овогодинешното издание на Макфест. Годинава, фестивалот ќе се организира со пари од Министерството за култура, а најдобрата композиција ќе биде наградена со 20.000 евра.